Жените од Шуторизар и повторно останаа без гинеколог. Вјолцам Бјара, која беше донесена од Албанија и беше најавена како трајно решение во 2017 година, од тогашниот министер за здравство Арбен Таравари, сепак и покрај субвенциите кои ги добиваше од државата, по само 3 години одлучила да ја напушти населбата и да отвори приватна ординација во друг дел од градот. Од иницијативата на жени ромки од Шуторизари велат дека голем број од жените се невработени и живеат во лоши услови, со тоа нема да можат да си дозволат да го посетуваат лекарот толку далеку од дома, воедно и дека недостатокот на гинеколог во општината ги враќа 10 години наназад и во примитивни услови. Веќе 7 дена жените од Шуторизари немаат матичен гинеколог во својата општина. Со заминувањето на гинекологот се враќаме скоро една деценија назад, кога започна нашата борба за основен пристап до услуги за репродуктивно здравје. Порано имавме и породување на тротоари, имавме, не можат да си дозволат за да патуваат до Сингилич, односно ќе им требаат 2 автобуси практично за да стигнат до таа ординација. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека докторката најавила дека сака да отвори ординација на друго место и дека во моментов работат низ наоѓање на решение на проблемот и дека жените во овој дел од градот за брзо време ќе добијат гинеколог. Гинекологот најави пред недела дена дека сака да отвори ординација на друго место. Разговараме интензивно со неколку институции да видиме дали може да обезбедиме гинеколог по системот на ротација. Доколку не може, ќе обезбедиме средства за дополнителна стимулација преку програмот Министерството за здравство за таму да има еден гинеколог. Жените од оваа населба не се соочуваат првпат со ваков проблем, кој од 2007 до 2017 година немаа ваков тип на лекар во населбата. Се до моментот кога Мбјара ја зеде под концесија амбулантата.